СДС треба да престане да се однесува како опозиција и да почне да се однесува одговорно кон граѓаните. СДС пред изборите вети 550 километри автопати и 600 километри магистрални патишта. Денеска не се почети ниту 100 метри. Очигледно СДС има проблем да организира да се довршат и веќе започнатите, бидејќи за тоа треба работа и знаење, а не само гол популизам. Се наоѓаме пред започнатиот автопат Кичево-Охрид, кој требаше да влее надеж за граѓаните во овој дел од Македонија и да го поврзе нашиот туристички бисер со остатокот од државата. Поради неодговорно однесување на новата влада, изградбата на овој автопат е прекината. СДС измислува проблеми и го политизира овој случај за да ја оправда неспособноста. Ваков витален проект СДС го користи за дневно-политички потреби, притоа не земајќи ја предвид важноста на изградбата. Секаде во светот, при изградба на големи инфраструктурни проекти, се појавуваат одредени проблеми, но задача на одговорните ресори е да пронајдат решенија за отстранување на тие проблеми и навремено да се довршат овие проекти, за кои е потребно многу време да се подготват и да се реализираат. Исто така, секој ден одложување на изградбата значи и загуба за економијата и туризмот поради лошата инфраструктурна поврзаност и слабиот проток на возила која постои во моментот. Покрај овој се проблематизира и пуштањето на автопатот Демир Капија – Смоквица за банални причини. Една од причините е дислокација на електричен столб, а втората е одобрение за градба на диспечерски центар во Неготино. Овие работи можат да се решат за неколку дена, но очигледна е незаинтересираноста на министерот Цугаревски да сработи нешто. Прекината е градбата на автопатот Штип – Миладиновци, поради изградба на мост кој што е на барање и во корист на локалното население. Се проблематизира изградбата на експресниот пат Прилеп – Градско, кој треба да помогне на граѓаните побрзо и побезбедно да патуваат низ клисурите. Овие инфраструктурни проекти треба да помогнат во економскиот развој и во безбедноста на сите граѓани во Македонија. СДС ја покажа својата неспособност и незаинтересираност за изградба на веќе започнатите автопатишта, а камоли да отпочне со реализација на нови. Граѓаните очекуваат резултати, а не глумење опозиција и бледи оправдувања за неспособност.